Меѓутоа и покрај ваквите законски привилегии со кои се стекнаа должниците, протестите продолжуваат со несмален период и со несмален интензитет и уште пожесток, каде што извршителите неосновано се клеветени, навредувани со многу низок вокабулар, со кој се руши авторитетот на благородната професија наречена извршител. Поради ваквиот пристап кон сите погоре наведени проблеми, Комората на извршители на Република Северна Македонија сериозно пристапи и најави отворени денови со граѓаните, при што е планирано на подрачјето на основните судови во повеќе градови низ целата држава да се обезбедат простории каде што секој граѓанин ќе има можност да оствари средба со извршител и поблиску да се информира за постапката на извршување и заради остварување на нивните граѓански права. За ова нешто граѓаните ќе можат подобно да се информираат на официјалниот сајт на Комората, kirm.mk, или да се јават на телефонските броеви што ги имаме во Комората, кои се достапни на нашата веб страница. Исто така и вас ве замолуваме истите активно да ги информирате доколку дојдете до некоја потреба за тоа. Почитувани претставници на медиумите, треба да се залагаме за правилно и професионално информирање на граѓаните, се со цел заштита на нашите права, на нивните права. На крајот, како Комора на извршителите, сметам дека, според Уставот и законите, сите се еднакви, пред Уставот и законите се сите еднакви и за тоа мораме како општество да водиме сметка и за системот на владеење на правото.